Good evening. This is Peter Vertkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in the Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добровечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски, на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушните најнови сообщенија од Нјукастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби честитки. За сите горе наведени редослени програми, со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма овде во Нјукастел, Австралија, Пеце Вртковски. Да ги проследиме и сообщенијата. Сообщенија од свештеникот Пецо Петровски. Четвртог, 21 септември, е празникот Мала Богородица. Службата од 9 сатот со бајлето. Се организира концерт во нашиот македонски културен центар Нјукастел со најпопуларниот од Убава Македонија Јордан Митев во придружба на неговиот оркестар исто од Убава Македонија. Во Нјукастел доаѓаат во сабота на 21 октомври со почеток во 7:30 часот вечерта. За карти јавете се кај мене Пеце Вртковски на 0411-673-073, кај Пида Драгарски на 0414-223214 и кај Ристо Веловски на 0414-296910. Сите заинтересирани да бидат членови во нашето македонско пензионерско друштво Гоце Делчев и нашата заедница овде во Нјукастел може да се плата својата членарина за ова година по 10 долари по лице. Важно сообщение од државните здравствени институции и установи овдека во Австралија. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придржуваме со мерките што ги дава државата и здравството. Ако се сеќате нешто недобро, тогаш седете дома, одморајте и многу е важно да се тестирате за да бидете посигурни што да правите и каде да одите понатаму. Сообщение во врска со дневната грижа или дајке. Се одржува ручек или дневна грижа, како и порано секој вторник во нашиот Македонски културен центар. Само сега нашата заедница е спонсор за тоа. Сите заинтересирани за ручек во вторник да се јават кај координаторот Сузи Цветановска на 0434-429166 за повеќе информации околу овој ручек. Сите сте добро дојдени. А сега нешто да слушаме за концертот со Јордан Митев. На
легендата на македонската народна музика Јордан Митев заедно со неговиот оркестар од Македонија. Сабота, 21 октомври, Macedonian Community Hall, Newcastle. Почеток 7:30. Карти кај Петер 0411673073, Петер Д 0414223214, Риста 0414296910. Не пропуштајте да бидете дел од најдобрите концерти со неповторливиот Јордан Митев. Сабота, 21 октомври, Macedonian Community Hall, Newcastle. Се гледаме. Да проследиме нешто и од вестите. Мицковски вели. Отворена е новата општинска града во Петровец, направена од собствени средства на општински буџет. Ми преоставува чест и задоволство што денеска градоначалникот на општина Петровец, Борче, ме покани да бидам дел од овој посебен настан, бидејќи денеска општина Петровец добива нова општинска современа зграда, која што е одговор на потребите на граѓаните од Петровец, каде што ќе може да добијат европски услуги брзо и квалитетно. Она која што е важно, а која што го кажа градоначалникот, е дека овој проект е со поддршка на советниците, општинската администрација, секако не помала е улогата тука на пратеникот кој што доаѓа од Петровец. Јас им честитам на општина Петровец, ова го направи од собствени средства без ниту еден динар долг и покре овој европски проект. Успеа да реализират Борче и администрацијата во општина Петровец. Советниците кои што ги поддржуваат тие проекти, многу проекти и понатаму. Самиот градоначалник кажа, реконструкцијата на училиштето, асфалтирање на патиша, водоводи, канализации, градинки и така натаму. Навистина, еден импозантен корпус на проекти, а јас сум убеден дека така ќе продолжи градоначалникот и понатаму. И ја користам ова прилика уште еднаш да му честитам и да му посакам уште многу вакви нови објекти, уште многу проекти да реализира за доброто на граѓаните овде во општина Петровец. Македонскиот јазик постои, ќе продолжи да постои и точка, рече Фридмен. Професорот кој повеќе од 50 години го учи, истражува и зборува македонскиот јазик, рече дека воопшто нема представа дека македонскиот јазик ќе предизвика проблеми какви што сега произлегуваат од соседите. Како остар критичар на политиките на Бугарија кон Македонија во однос на македонскиот јазик, во една прилика тој ја оцени актуелната бугарска политика за фашистичка. Да, затоа што во времето на фашизам, кога бугарите ја окупирале Македонија, и тоа беше окупација, ги тепале децата кои што зборале македонски. Тоа е фашизам. Во времето на фашизам македонски бил бугарскиот диалект. Сега, што велат бугарите за македонскиот јазик дека бил бугарски диалект, е исто како во фашистичкото време, рече тој. Истовремено тој смета дека Европа е таа што треба да стави крај на сето тоа, а на Македонија да остане цврста во одбраната на посебноста на македонскиот јазик. Кога станува збор за бугарските забелешки и оспорувања по однос некои од историските прашања, професорот нема намера да навлегува во историјата на средновековието како цар Самуил, но цврст во одбраната на вистината кога зборува за поновата историја. Ова работа со цар Самуил е многу компликувана и јас нема да пипнам во овие средновековни работи, затоа што во времето на фашизмот, кога бугарите ја окупирале Македонија и тоа беше окупација, ги тепале децата кои што зборувале македонски. Тоа е право фашизам. Во времето на фашизам македонски бил бугарскиот диалект. Сега, што велат бугарите за македонскиот јазик дека бил бугарски диалект е исто како во фашистичкото време, вели Фридмен. Македонскиот јазик е посебен словенски јазик, како бугарскиот, хрватскиот, српскиот. Сегашните проблеми ќе се решат некако. Важното е дека македонскиот јазик постои и ќе продолжи да постои и точка. Тоа го истакнува професорот доктор Виктор Фридмен од Универзитетот од Чикаго,
еден од најголемите американски и светски слависти, кому денеска во Охрид му беше врачена светската награда на хуманизмот за 2023 година. Професорот Фридман забележа дека повеќе од јасно е оти македонскиот јазик се разликува и од српскиот и од бугарскиот на секое лингвистичко ниво, од фонологија преку морфологија до лексика, синтакса. Сличности има, но свеѓаните и норвежаните може да се разберат кога заедно се сретнуваат, а никој не кажува дека норвешки е шведски диалект или обратно, нели? Тоа е така. Во тоа е работата дека скандинавците се многу понапреднати од бугарите, изјави Фридмен. Треба да се договорат историчарите што сакаат, ама кога се работи за Втората светска војна, тогаш нема да мрднете од тоа што има направено бугарите во времето на Втората светска војна. Децидент е професорот Фридман, пренесува Мија. Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната «Мајко, една си на светот», на нашата многу сакана и поштована мајка, свекрва и баба, Васа Клачовска. Со наискрени желби и честитки и го честитаме 103. Роден ден. Исто и посакуваме здравје, среќа и длабока старост со сите нејзини близки и сакани. Убавите желби од се срце се посакани од синот Пецо Клачовски со неговата фамилија. Да ја слушниме убавата песна. Что имам я, за что не си край мене, се разболев, майко, я без тебе, за что не си край мене, се со песната «Стрекнјати слава, мајко». Со наискрени желби и честитки од се срце испраќаме честитки по повод 103. Роден ден на нашата многу сакана и поштована мајка, баба и пребаба, Васа Клачовска. Исто така и пожелуваме добро здравје, убава среќа и длабока старост во придружба на сите нејзини сакани мили во нејзината фамилија. Убавите честитки од се срце ги посакуваат ќерката Мира Бендевска со цела нејзина фамилија.
te tvoje čeda, kaj tebe se zbira. Osti majko mila, tebe ti ida. Si te tvoje čeda, kaj tebe se zbira. Dene slava, majko slaviš ti, neka ti je za mnogu godini. I na tebe, i na tatko mil, i na rodo, što će prodolži. Srekna ti, majko slava i vekovita, pak da ne zbereš vaka i do godina. Čedata svoji mili, si te živi zdravi, mnogu veseli. Srećna ti, majko slava i vekovita, se kodaš neka ti je polna kuća ta. Ljubov dala onoj gospod se više, mir i zdravlje, sreća velike. Vesela ti kuća, lice kako sonce. Polna ti je duša, majko polno srce. Vesela ti kuća, lice kako sonce. Dene slava, majko slaviš ti, neka ti je za mnogu godinu. Slava i vekovita, pak da ne zbereš vaka i do godina. Čedata svoji mili prijatelji, si te živi zdravi, mnogu veseli. Srekna ti, majko slava i vekovita, se kogaš neka ti je polna kuća ta. Ljubov dala onoj gospod se više, mir i zdravlje, sreća velike. Slava i vekovita, pak da ne zbereš vaka i do godina. Čedata svoji mili prijatelji, si te živi zdravi, mnogu veseli. Srekna ti, majko slava i vekovita, se kogaš neka ti je polna kuća ta. Ljubov dala onoj gospod se više, mir i zdravlje, sreća velike. Srećna ti, majko slava i vekovita. So pesnata Majka, на нашата сакани поштована мајка, баба и пребаба Васа Клочовска, су наискрени желби честитки и го честитаме 103. роден ден. Воедно и посакуваме да е среќна, весела, да има добро здравје, длабока старост со сите незини блиски, мили и најсакани. Убавите честитки од се срце ги посакува ќерката Летка Груевска со цела незина фамилија. Thank you.
Čuvaj prijatelji te,
nije teško, pa kada nije. Neka je ti nešto veselo, svišimo da zaigra. Barem mogu da zaboravam na makata i takata. Svega kažu vam, mila moja, priznavam, deka nina son, ne sakam tebe da te izgubam. De noć tom te zapoznam, toga žveke znaje pijas, deka to bol dom, neka te čeka mila i na nas. Samo tebe ja ste sakam, za tebe ja živejam, i moj odsvet bez tebe ne možam da do zamislam. Tamo kolo mojivo srce, tamo mila spiješ ti, i duri tola čuka, tamo mila ostani. Znaje me, kakvi buri minav me, no i pokraj se dosega, od nas ne otkažav me. Sega crsto gušni me, pogled nivo on žive, deka zajedno ke bide me, savet da si dade me. Samo tebe ja ste sakram, za tebe ja živejam, i moj odsvet bez tebe
bez tebe ne možam da dozamislam. Tamo ko mojivo srce, tamo mila spiješ ti. I duri tova čuka, tamo mila ostani. Samo tebe jas te sakam, za tebe jas živeam. I moj odsvet bez tebe ne možam da go zamislam. Tamo kovo molivo srce, tamo mila spiješ ti. I duri tola čuka, tamo mila ostani. А сега ќе слушнеме една убава песна од Петранка Костадинова заедно со Ленче Кукич. Песната носи наслов «Една куќа со две жени». Да видиме што ќе кажат. Bye.
Poštovani dami i gospoda, Republika Entertainment со гордост ви најавува спектакуларен концерт на легендата на македонската народна музика Јордан Митев заедно со неговиот оркестар од Македонија. Сабота, 21 октомври, Macedonian Community Hall, Newcastle. Почеток 7:30. Картика и Петер 0411673073. Петер Д 0414223214. Риста 0414296910. Не пропуштајте да бидете дел од најдобрите концерти со неповторливиот Јордан Митев. Сабота, 21 октомври, Macedonian Community Hall, Newcastle. Се гледаме. Да ги проследиме и соопштенијата. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. Четврток, 21 септември е празникот Мала Богородица. Службата од 9 сатот со бајлето. Соопштение во врска со дневната грижа или дајке. Се одржува ручек или дневна грижа, како и порано секој вторник во нашиот Македонски културен центар. Само сега нашата заедница е спонсор за тоа. Сите заинтересирани за ручек во вторник да се јават кај координаторот Сузи Цветановска на 04-34-429166 за повеќе информации околу овој ручек. Сите сте добро дојдени. Да проследиме нешто и за Пресвета Богородица. Рождество на Пресвета Богородица, Мала Богородица. Го празнуваат христијанките и нехристијанските земји. Многу цркви во Македонија се посветени на рождението Богородично. Поглед на Калишкиот манастир, кој има дури две цркви посветени на Рождеството Богородично. Рождество Богородично, врска на Джото. Рождество на Пресвета Богородица или Мала Богородица, еден од 12 големи празници во православието, кој го слави раѓањето на Богородица. Богородица е родена во Назарет од стари и бездетни родители, благочестиви Јоаким и Ана. Како одговор на нивните молитви се слави на 8 септември според јулијанскиот календар или на 21 септември според Грегоријанскиот календар. Главна статија Богородица Марија, латински Virgo Maria, според верувањата на христијаните била мајка на Исус Христос и сопруга на Јосиф. Марија е позната и како Дева Марија, Светата Мајка, Мадона, Блажена Марија. Во православието и католизмот, таа е најпочитуваната светица, а во исламот е една од трите совршени жени. Според Евангелието, таа живеала во Назарет, во тогашната покрајина Галилеја. На арамејски јазик, нејзино име се произнесува како Мирјам. Според верувањата, таа стапила во брак со Јосиф и се зачнала со Исус на чудесен начин, кога и се јавил архангел Гаврил и соопштил дека се роди син кој ќе биде цар на царевите. Во сите Евангелија Марија се споменува како мајка на Исус и нејзината улога во Евангелијата главно се врти околу таа насока. Култ. Славење и обичаи. Народот верува дека Пресвета Богородица е заштитничка на мајките воопшто и на леунките, посебно поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Исто така се верува дека таа им помага и на жените што немаат деца. Затоа ваквите жени оделе во црквите посветени на Богородица и се молеле пред нејзините икони. Култот на Пресвета Богородица има значајно место кај македонците. Многу цркви во Македонија се посветени на неа. Стефан Тановик сведоци дека во Гевгелиско празникот Мала Богородица се сметал за тежок и Аталија празник, а во селото Богородица на овој ден се одржувал голем панаѓур. Свети Тановик сведочи дека селото Богородица името го добило поради тоа што тука во селската црква престојувала Свети Богородица, односно незиниот дух. Таа икона во која престојувала Света
Богородица, според раскажувањето на селаните, постојано се движела, додека тука престојувала Богородица, се вели во ова предание. На сите во селото им било добро, но во 1835 година, во месец август, околу Пладне, црквата се запалила и луѓето убаво виделе како света Богородица со иконата излетала од пламено и застанала на камбанаријата. Потоа одлетала на север и повеќе не се вратила. Потоа селото почнало да страда. Најпосле го зафатила и чума и малку требало сите да изумрат. Тогаш селаните се сетиле да побараат помош од нивната света Богородица, која што тогаш била во селото Конче, Радовишко. Луѓето што отишли да ја викаат да се врати за поклон и носеле една литургија. Таа не се вратила, но во сон им кажала како да се спасат од чумата. Им порачала од дрво близнак да направат рало, да најдат два вола, близнаци и двајца браќа, исто така близнаци, да ги прегнат тие волови и со тоа рало да изорат една бразда околу селото. Чумата веднаш ќе престанела. Откако тоа го направиле, чумата престанала да бесне. Тановик сведочи дека и во негово време жителите на ова село верувале дека нивното село не можело да настрада од чума, зашто било изорано од браќа близнаци, волови близнаци и рало близнак. Марко Цепенков забележал повеќе преданија за чудотворни икони со ликот на Пресвета Богородица. Според едно од овие преданија, во селото Конче има црква што ја имат Кончани и другите села од околијата, како за манастир, чунки во таа црква, се наоѓа една икона чудотворна. Иконата е од мушама, а е со лицето на Света Богородица. Таа икона била најдена горе на планина од една фамилија од селото Конче. На ден Свети Цареј, Елена и Константин, било кога ја нашол човекот некогаш таа икона и од тоа време до ден денеска излегуваат селаните на истото место кај што се нашла иконата на ден Свети Цареј. Не само Кончани одат таму, ами и од другите села што се дојдени таму одат и само свеќаваат вода за здравје и за берикетот што ќе пополе Богородица да го чува. Цепенков уште забележува дека таа икона кога ќе ја оставеле на местото каде што била најдена, ќе се испотела и со тоа веруваато ти била животворна и чудесна. Запишувачот на ова предание уште сведочи дека на празникот Спасоен во селото Конче се собирал многу народ. Поседнувале поземи, некои што не можеле да дојдат праќале нишани, за да му падне иконата на нив. Откако сите ќе поседеле од црквата, ќе излезел еден човек од фамилијата што ја нашел иконата. Ја носел иконата во рацете, ама не како да оди тој, ами како да го носи иконата. И не полека да оди помеѓу луѓето, ами како да го носат ветришта. Се ќе трча и со двете раце ќе ја врати иконата и надесно и налево. Ќе ја навали на глата на некој човек со кјошот од иконата. Така иконата одела од еден човек на друг и секој таксува по нешто ја некој вино за манастирот, ја 50 грам масло за печење пари и потоа минувала на друг. Арно, ама некој сакал да такса многу пари од 60 пари нагоре, не примала иконата и настанувала од главата на човекот. Тики сака неки малце пари ќе таксува да така да стани. Цепенко сведочи дека многумина виделе добро од иконата, а и од берикетот во полето бил бога додека го изведувале овој обред. Мнозина болни што оделе во селото Конче во времето кога паѓала иконата оздравувале и мнозина болни оздравувале као му се однесувало кому капата, кому кошулата и другите работи. Се забележало од селаните оти одвадењето на иконата и по луѓето имало здравје и по полето му се чинел
берикет. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истово време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминативе 60 на минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday, same time. Good night.